Платформата која е подпишана во Тирана содржи елементи кои го разоруваат кивото на унитарноста на Македонија, потенцираше вчера вечер во топ тема на Тилма Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН. Граѓаните на избори се произнесоа за програма, изигрување на волјата на граѓаните по изборите да се наметне програма или платформа за која не се изнеле прети за време на изборите. Без разлика каде е пишувана физички, платформата е заверена со фотографија, со средба и со печат во Тирана. И тоа само го покажува комплексот на некои политички партии, на албанците кај нас, на немање доволно самостојност и интегритет, нешто да направат заеднички, а сепак тоа да биде автентично. И втората работа што е уште поважна. Имавме избори на кои што граѓаните се произнесува за програми. Не можете вие после избори на граѓанинот да му наметнете оној кој што гласал за СДСМ, за ДУИ, за ВМРО, за БЕС или за било кој друг, да му наметнете програма или платформа за која што не се изјаснил пред изборите и за време на изборите. Тоа е изигрување на волјата на граѓаните. И јас се согласувам со тие кои што тврдат дека оваа платформа не е направена, ниту создадена Македонија да биде посуверена држава. Оваа платформа во својата содржина, кога ќе ја видите, содржи елементи кои го разоруваат ткивото на унитарноста на Република Македонија. И затоа сметам дека истата треба да биде одбиена и отфрлена. Единствениот начин да се испочитува ставот на граѓаните се нови избори на кои граѓаните ќе се произнесат за постизборната платформа која има за цел да им се наметне, рече Милошовски. Има нови избори. Да. Ако има нови избори, граѓаните ќе знаат, ќе бидат свесни во овој момент за што гласаат. И граѓанинот албанец, и македонец, и турчин, и роми, и други. Затоа што овој пат ние расправаме за тема денес, вечерва, која не беше тема пред изборите. Никој пред изборите не збореше за овие работи кои што ги дискутираме сега. Тогаш немаше подпишана заверена платформа или декларација. Милошовски потенцираше дека се уште стои отворена понудата на ВМРО-ДПМН со своите пратеници да им се подржи малцинската влада на СДСМ, но само доколку СДСМ ја отфрли албанската платформа. Ние ви даваме поддршка, вие терајте граѓанска агенда. Значи, затоа што вие прифаќајте ја платформата од Тирана, вие правите бинационална агенда. Значи, никој нема против граѓанска Македонија, кохезивна, унитарна, како општество, како држава. Платформата не е прифатена од страна на ВМРО-ДПМН, затоа не била ни тема. Прашањето е зошто СДСМ ја прифатило таа платформа, рече Милошовски. Милошовски постави тема на која би можело да се дискутира, а тоа е зошто председателот на СДСМ Зоран Заев вели дека има позитивно мислење за таа платформа. А поради тоа, во јавност има револт затоа што после изборите се случува платформа и програма за која граѓаните не знаат и не знаат што е договорено. Тајноста на самиот договор помеѓу СДС и ДУИ дали иритира граѓаните. Нема никаков самата мистификација дали ќе има, има декларација за геноцид, дали ќе има двојазични пари, дали ќе има општини со повисоки ингеренции, дали ќе има двојазична војска, дали ќе има двојазична полиција. Тоа што е договорено, кога би се објавило, ако е добро за државата, граѓаните ќе го поддржат.